Министерството за земјоделство доставило 33.000 картички за зелена нафта до подрачните единици. Тоа е 60% од вкупниот број картички кои треба да стигнат до 55.000 земјоделци, уверуваат од Министерството. Директорот на платежната агенција вели дека досега картичките на кои се наоѓа износот за точење субвенционирана нафта се поделени во 22 подрачни единици. Во подрачните единици на Министерството за земјоделство, шумарство и водостопанство има доставено 33.331 платежна персонализирана картица за користење на евродизел, односно за користење на овие картички за субвенционирана нафта. Значи, од денес почнува во подрачната единица поделбата на платежните картици, а во меѓувреме веќе во 22 подрачни единици се поделени платежните картички, односно тоа е 60% од подрачните единици, односно и од вкупниот број на картички кои треба да го поделиме во наредниот период, а тоа се во општините Битола, Прилеп, Кривогаштани, Штип, Свети Николе, Гостивар, Радовиш, Берово, Виница, Делчево, Пробиштип, Кратово, Крива Паланка, Демирхисар, Ресен и во наредниот период следи распроделбата на картичките. До крајот на месецов сите кои ги исполнуваат условите за добивање средства од оваа мерка треба да ги добијат картичките. Од платежната агенција апелираат до сите земјоделци при подигање на картичките да направат споредба на износот кој го имаат со износот кој им е одобрен на решението. Воедно апелирам до земјоделците, откако ќе подигнат платежната картичка заедно со пинот, решението и упасството за користење, да одат во најблиската станица на АДА Мак Петрол, да ја проверат на автоматот, значи, која е висината на средствата која што се наоѓа на картичките, дали соодветствува со решението кое е издадено за висината на оваа финансиска поддршка и доколку се е во ред, со среќа да си ги користат. Со средствата што ги имаат на картичките, земјоделците ќе може да полнат исклучиво евродизел гориво за земјоделска механизација.